Независноста, демократијата и функционалниот мултиетнички систем се трите најголеми македонски достигнувања, а диаспората има значаен удел во секое од нив. Истакна председателот Стево Пендаровски во обраќањето на симпозиум што го организира Обединетата македонска диаспора во Скопје, каде додаде дека Македонија досега се соочила со големи предизвици, внатрешни конфликти и серија надворешни негирања, поради кои сме направиле големи отстапки. Македонската држава и граѓани да продолжат да обстојуваат и да бидат платформа за натамошен развој и просперитет на сегашните и идни генерации, неопходни се три услови. Првиот услов е геополитичката безбедност, што ни ја гарантира членството во НАТО алијансата. Војната во Украина покажа колку е важно што сме на вистинската страна на историјата. Но за да го заокружиме интегрирањето во тој геополитички и геоекономски простор, неопходно ни е и членство во Европската унија. Председателот Пендаровски им порача на македонците ни светот да продолжат да лобираат за членство на Македонија во Европската унија, како што тоа го правеле за признавање на независноста и воспоставување дипломатски односи со разни земји. Председателот на Обединетата македонска диаспора пак Мето Колоски вели дека се надевот и соседите на Македонија ќе го следат нашиот чекор и ќе ги признаат етничките малцинства. Се надеваме дека нашите соседи ќе бидат многу повеќе како нас во смисол да ги даваат правата што ги заслужуваат сите малцинства, како што Македонија е пример во светот за правата на малцинства. Така да тоа е една клучна порака што мораме да ја кажуваме нонстоп. Од ОМАДА велат дека не се против промената на македонскиот устав, но под еден услов, истото да се случи во Бугарија. Нас не ни смета да се промени уставот на Република Македонија, но под многу еден и многу важен услов, истото тоа да се случи со реципроцитет и да се промени уставот на Република Бугарија, со што македонското малцинство би се внесло како малцинство во Република Бугарија. Тие денес се обратија на симпозиумот во организација на ОМАДА, каде се разговараше кои се можностите на македонците од диаспората да студираат, инвестираат или пак да се пензионираат во татковината.